Тоа е некоја фрустрација или некоја потреба они кога ќе дојдат на власт да се поставуваат како богови? Не знам зашто е тоа така. Сите ние сме реално за се криви. Ние ги бираме, ние ги избираме. Дополнително што они од 2002 година го заменија мнозинскиот систем со лист. Претходно беше мнозинско и секој имаше изборна единица каде што пред своите сограѓани се бореше да ја здобие довербата. И во таа состојба важеше она што се нарекува одговорност на мандатот. Но, кога дојде со листи сега, изборите, ние веќе престанавме да бираме пратеници, него ние сега бираме шеф на мафијата. Доваѓа газдата, ние го одбираме и он однешка станува апсолутен господар на се, бидејќи секој за да биде на листа или мора да биде патронистички расположен кон лидерот. И во таа ситуација може да ни се случуваат такви работи. Државниот удар кој што го направи Мицковски е токму одраз тоа негово чувство дека он е семоќен. Да се влезе во судски совет, се земат хартии, тоа е на ниво на државен удар.